Добре дојдовте во денешното издание на Дневникот за 6 април. Ова се настаните на денот. Регионален настан на проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран. 82 години од загинувањето на српските пилоти кај Аџитепе. Парична помош за секое запишано прваче. Фондацијата Чекор по чекор и Сдруженијата Инклузива и Хандимак денеска одржаа регионален настан за Североистокот, на кој се презентираат успешните практики, предизвици и резултати, до кои што дојдоа со имплементирање на проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран. Докаде е процесот на инклузија, но и што се беше реализирано во рамки на овој проект, ќе слушнеме во прилогот што следува. Новиот закон за основно образование ја подобри инклузијата. Со образовните асистенти се зголеми бројот на ученици со повреченост кои се запишуваат во редовните училишта, но нивната улога се уште се развива, а долг е патот кој треба да го поминеме образованието да биде соодветно на потребите на децата, но и поквалитетно за сите. Велат од Сдруженијата кои изминативе 3 години го спроведуваат проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран. Инклузијата не е нов процес, тој веќе повеќе од 25 години се спроведува, меѓутоа доста неорганизирано, стихино, базирано на проекти. Некои позасилени напори започна благодарение на новиот закон за основно образование од 2019 година, кога инклузијата влезе на големо во вратите на сите училишта и се очекува да секој училиште се прилагоди, се адаптира и се промени во насока на пружање на едно квалитетно образование за сите деца. Инклузијата оди паралелно со квалитетот, не можете едно без другото, не можете да имате квалитетна настава и добро училиште ако тоа ги исклучува децата кои што таму треба да учат. Онаа статистика за која што ние денеска сакаме да позборуваме се однесува повеќе на демографските промени во регионите, во промените во бројот на ученици и бројот на наставници, заради тоа што ние забораваме дека покрај финансиските ресурси кои што се неопходни за да можете да спроведете на успешна инклузија, уште поважни се човечките ресурси. Со сите промени што настануваат во Македонија, се намалува бројот на ученици, се зголемува бројот на наставници и ние овие години сме дојдени до еден сооднос наставник-ученик кој што е за завидување, кој што е на ниво на најразвиените земји. Меѓутоа тоа не е нешто со кое што треба да сме само задоволни, туку треба да го ставиме во практика, заради тоа што училиштата, општините и покрај тоа што зависат од државно финансирање за образованието, имаат доволно ресурси, како што напоменав, значи човечки ресурси, кои што со една мала, безболна реорганизација интерно може да се насочат кон посоодветна поддршка на учениците со попреченост. Државата се уште нема регистар на лицата со попреченост, ниту механизам за податоци на деца инклудирани во училиштата, но токму образовните установи располагаат со човечки ресурси кои со мала реорганизација можат да пружат соодветна поддршка на овие ученици. Во Куманово имаме 44 стипендисти, што е голема бројка, а во целиот регион се 65. А на почетокот беа 4. Значи тоа не е нешто што можеме да се пофалиме, но дадовме поддршка на родителите во однос на прифаќање на попреченоста и при категоризација основниот документ што беше услов да осварат стипендија. Сите треба да знаеме дека инклузија е процес кој го гради локалната заедница, а правото на инклузивно образование треба да се свати како обврска секаде. И сите чинители во локалната заедница треба да дадат максимален придонес за да почувствуваат бенефит децата со попреченост, но и децата без попреченост. Секој дете во училиште треба да знае дека постои различно од него. Сите деца се различни, особено децата со попреченост кога се во комуникација со останатите многу побрзо напредуваат. Не е толку розово како што се представува, но се надеваме дека сите ќе дадеме допринос и училиштата и општината, но и граѓаните во подигање на јавната свест за правата на овие луѓе. Нивното право е загарантирано и со Конвенција на права на лица со попреченост, што веќе е обврска на државата, но и на локалната заедница. Во рамки на проектот се доделија 470 стипендии, се подобрија пристапните услови во над 40 училишта, се изградија сензорни соби и се набави опрема. За овие 3 години, навистина и ние сме задоволни од тоа што го сработивме. Сите бројки кои што првично ни беа и цели кои што првично ни беа зацртани, успеавме и да ги
надминеме. Проектот имаше за цел да придонесе кон суштинско вклучување на учениците со попреченост во редовните училишта. Главниот стожер на активностите на проектот беше доделување на месечни стипендии. Успеавме да зголемиме тој број од 450 првично планирани месечни стипендии, односно стипендии за ученици 450. Имавме повеќе од 470 деца стипендисти кои што примаа месечни стипендии во рокот 3 години на проектот. Понатака имаме 43 училишта на ниво на држава кои што им беа подобрени нивната пристапност и инклузивност преку правење на сензорни соби, инклузивни игралишта. Знаете, имавме во Куманово и неколку сензорни соби и инклузивни игралишта. Потоа се набавуваа пакети асистивна технологија, направивме еден пристапен тоалет, исто така во општина Куманово. Овие работи се во некоја смисла некој модел за идни општински активности кога зборуваме за училиштата и како училиштата треба да се прилагодат за секој дете да го наоѓа своето место, да се чувствува прифатано во училиштата. Потоа ги поддржувавме учениците стипендисти и со туторска поддршка, особено оние ученици кои што немаат образовна асистенција, немаат образовен асистент преку државата. Потоа работевме и со родителите, имавме многу десетина регионални средби со родители, 2 во вашиот регион, во североисточниот, една во Куманово, една во Крива Паланка. Понатаму работевме со инклузивните тимови да ги закнеме нивните капацитети за работа со ученици со попреченост. Значи да навистина холистички пристап за да се поддржи и поттикне овој процес. Проектот со поддршка на Европската унија го спроведуваат Фондацијата Чекор по Чекор, Сдруженијето Инклузива и Хандимак. Директорката на градинката Ангел Шајче Марина Алексовска денеска одржа пресконференција на која покрај останатото посочи дека согласно законот градоначалникот е должен да ја започне постапката за избор на нов директор 3 месеци пред истекот на мандатот на актуелниот директор, но тој ги пробил сите законски рокови и самиот се довел во ситуација да остане без надлежности. Според Алексовска, иако реално е поминат рокот, ресорното министерство му ги вратило одземените ингеренции и го смета од него донесеното решение за уредно доставено. Согласно член 123 од Законот за заштита на децата, градоначалникот 3 месеци пред истекот на мандатот на постојниот директор, ако истекува на 31 мај 2023 година, требаше да донесе одлука управниот одбор да објави јавен оглас за избор на директор. Крајниот рок по кој требаше да постапи градоначалникот беше 1 март оваа година. Но бидејќи градоначалникот не ја изврши својата законска обврска, управниот одбор на детската градинка Ангел Шајче на 1 март му достави известување за неговите законски ингеренции. Бидејќи и после 23 дена од доставеното писмено известување, градоначалникот не ја донесе споменатата одлука, установата го извести ресорното министерство за неговото непостапување по нашето известување до него. Од страна на Министерството за труд и социјална политика, во интерес на непречено одвивање на работата на детската градинка, на 27 март на градоначалникот му беше доставено укажување за постапување согласно законот, тогаш со рок од 1 ден, кој што го потенцираше градоначалникот, а всушност станува период од 1 март па до тогаш. Во утврдениот рок од страна на градоначалникот не беше донесена споменатата одлука, зашто дое доказ архивата на градинката и на Министерството за труд и социјална политика, пошто следеше одземање на ингеренциите во делот на донесување на одлуката управниот одбор да објави јавен оглас за избор на директор во детската градинка. Очигледно, по добивање на решението за одземање на ингеренцијата, со молневита брзина, а со датум кој е дискутабилен, односно 31 март, е изготвена одлуката од негова страна. Истата во нашата установа и во Министерството за труд и социјална политика
е доставен на 4 април. Иако реално, согласно доставата, е поминат рокот по укажување на Министерката за труд и социјална политика, господја Јованка Тренчевска вчера, на 5 април, донесе решение за поништување на решението, со што на градоначалникот му ги врати одземените ингеренции и го смета од него донесеното решение за уредно. Сакам да напоменам дека ние како предучилишна установа, која обавува дејност, згрижување и воспитание на деца од предучилишна возраст, како една од најосетливите институции, ги следиме законските прописи и нема да дозволиме непостапување по одредбите од Законот за заштита на децата од страна на градоначалникот и Советот на општина Куманово како нејзин основач, се со цел непречено извршување на работните задачи и обврски. Околу 130 нови комплетни постелнини кои ги обезбеди Дрексел Мајер Македонија се распределени во различни медицински одели во општата болница во Куманово. Со обновата на постелнината во вид на креветски чаршафи и навлаки за перници, значително ќе се подобрат условите за престој на пациентите од една страна, а од друга страна ќе се зајакнат болничките капацитети. Дрексел Мајер Македонија за време на своето 10-годишно постоење во земјата, преку бројни проекти и донации, постојано придонесува за унапредување и развој на заедницата каде што делува. Компанијата претходно обезбеди медицински апарати како и медицинска опрема за јавните здравствени установи не само во Куманово, туку и во Кавадарци, Неготино, Прилеп и во Велес. По повод годишнината од загинувањето на српските пилоти на аеродромот Аџитепе, Српската заедница во Македонија, регионален одбор Куманово и Демократската партија на србите денеска традиционално организираа помен и положија свежо цвеќе на споменобележјето во Куманово. Историски 6 април 1941 година е денот кога започнала германската агресија врз тогашното Кралство Југославија. На споменикот на загинатите авијатичари денеска беше положено цвеќе во чест на храбриот подвиг на младите српски пилоти кои ги дале своите животи за слободата. На 6 април 1941 година во раните утрински часови германската авијација ја нападнала војската на Кралството Југославија на аеродромот Аџитепе. Овој датум кој останува длабоко врежан во меморијата на секој човек, традиционално секоја година го одбележува Српската заедница во Македонија, регионален одбор Куманово, заедно со Демократската партија на србите во Македонија на споменобележјето лоцирано на улицата Никола Тесла, обновено и уредено со сопствени средства. Во чест на загинатите пилоти пред присутните се обрати српската амбасадорка во Македонија Невена Јовановиќ, порачувајќи дека србите треба да го помнат херојскиот подвиг на пилотите, односно никогаш да не заборават како тие бестрашно се спротивставиле на неспоредбено посилната германска машинерија и храбро ги положиле своите животи. После njih dolazimo da pamtimo njihov herojski podvig i da budemo dostojni njihovih dela. Među njima se našao i poručnik, pilot Milorad Tanasić, čije ime je između ostalih velikih imena uklesano na spomeniku koji se nalazi danas ovde ispred nas. I to će bolje znati istoričari, ali istorijski izvori kažu da je on svojim akrobatskim, herojskim podvigom uspeo da obori čak 2 nemačka aviona i ostavio nam je svima svetlo zaveštanje za budućnost kako se neustrašivo bori za slobodu i kako se brani čast. Ovaj herojski podvig, osim što je neizostavna kockica u mozaiku naše slobodarske borbe i slobodarske borbe našeg naroda, predstavlja i nemerljivi istorijski i moralni kapital koji, osim što nam daje razloga da budemo ponosni na svoje slavne pretke, daje nam i obavezu da budemo dostojni njihovih velikih dela i da svojim potomcima ostavimo zaveštanje koje će biti svetlo i časno. Savremeni izazovi su kompleksni, savremeni izazovi sa kojima se ceo svet
pa tako i naši narodi suočavaju, zahtevaju mudro i državničko rezonovanje, zahtevaju hrabre odluke, ali iznad svega zahtevaju jedinstvo. I iznad svega zahtevaju da čuvamo svoj identitet, da nikad ne zaboravimo ko smo, da svojim potomcima ostavimo u amanet ne samo sećanje na slavne pretke, već i da im usadimo osjećanje da uvek znaju ko su, da uvek znaju odakle dolaze i da uvek znaju kuda idu. Председателката на Српската заедница во Македонија, Гордана Јовиќ-Стојковска, пред присутните посочи дека се на вистинскиот пат, поддржувајќи ја матицата, исто како и нивните предци кои што храбро ги дале животите за својата земја. Пре неки дан, еден мој колега, еден изузетен македонски уметник, каже: чудна е и горка ваша судбина. Викам, зашто? Па каже, ми у Србiji, наши македонци, вечито славе песмама, ором, играма неке своje прославе. А ви проđe jedan месец pa ste na grobovima. Jesmo na grobovima, jer čuvamo svoju tekovinu koju su nam ostavili naši preci. Jeste ta tekovina i gorka i tužna, ali tako je bilo i mi to ne možemo da promenimo. To je samo dokaz da su naši preci bili na pravoj strani, da su žrtvujući svoje živote kao pomenuti piloti, znali gde su, znali za koga ostavljaju svoj život, svoju mladost. I mi znamo da smo na pravom putu i držat ćemo se toga puta podržavajući našu maticu, podržavajući sve tekovine i čuvajući ono što je naše bez da iko pruži ruku prema nečemu što je tuđe. На спомен обележјето има запишано имиња на 15 жртви кои што пред 82 години загинале во близина на аеродромот. Во септември запишаните првачиња ќе добиваат по 2000 денари од општината. Одлуката едногласно ја изгласа Советот на општина Куманово. Иницијативата е на советничката група на СДСМ и коалицијата. Советот на општина Куманово на вчерашната седница донесе едногласна одлука да се обезбеди субвенционирање на семејства кои имаат запишано ученик во прво оделение во учебната 2023-2024 година во општинските основни училишта. Градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски информираше дека со одлуката се утврдува право на субвенционирање на семејства кои имаат запишано ученик во прво оделение и по прв пат во учебната 2023-2024 година. Со постојано живеалиште на родителите на подрачјето на општина Куманово од буџетот на општина Куманово за 2023 година во нето износ од 2000 денари по ученик. На оваа тема пресконференција денеска одржаа и советниците од СДСМ кои истакнаа дека продолжуваат со грижата за граѓаните и нивниот стандард. Нагласија дека одлуката доаѓа како предлог и иницијатива на советничката група на СДСМ и коалицијата, а била прифатена од сите субјекти и членови на Советот на општина Куманово. Овде сакаме да искажаме благодарност и до градоначалникот кој го прифати овој предлог, како и секторот за образование на општина Куманово, кои ја поедноставија постапката за аплицирање, како и до сите советници кои гласаа за оваа одлука. Родителите на сите ученици, запишани за прв пат во општинските основни училишта во општина Куманово во учебната 2023-2024 година, ќе имаат право на оваа субвенција во нето износ од 2000 денари од ученик. Советниците укажуваат дека како одговорен политички субјект продолжуваат со вистинска грижа за сите граѓани и во наредниот период со предлози и иницијативи кои се само во интерес на граѓаните и предлог мерки кои го штитат животниот стандард. Центарот за дијализа Диаверум денеска преку едукативни и стручни предавања, но и доделување благодарници на соработниците го одбележа Светскиот ден на здравјето, 7 април. Диаверум и понатаму ќе се труди да работи на превенција и на подигање на свеста кај граѓаните за зачувување пред се на бубрезите, но и на севкупното здравје, порачува менаџерот на Центарот за дијализа Фросина Ефремовска. Вистинска грижа за сите пациенти е мотото под кое Центарот за дијализа Диаверум годинава се вклучи во одбележувањето на Светскиот ден на здравјето 7 април. По тој повод денеска во Занаечискиот дом беа организирани едукативни и стручни предавања, но и интерактивни разговори за здравјето. Овој пат концептот го замисливме како спој од
сите институции во градот кои што се посветени се занимаваат со здравјето на нашите сограѓани. Значи, заеднички со Средното медицинско училиште Наце Буѓони, со Сдруженијето за дијабетичари, и ние направивме еден концепт каде што низ едукација, низ интеракција и разговори, нели, ке дадеме мал допринос во одбележување, едноставно ќе укажеме чест на сите овие здравствени работници во градот, кои што и такако се многу битни во животот и во животот на нашите сограѓани. Така да ја верувам, во знак на тоа и во чест на тоа подготви благодарници. Тоа беше гест на наша почит кон јавните институции, сите наши соработувачи и поддржувачи. И секако, здравјето е за сите, сите треба да вложуваме во него, ние како да ја веруваме и понатаму ќе се трудиме да работиме на превенција и на подигање на свеста кај нашите сограѓани за зачувување пред се на бубрезите, а понатака и на целокупното здравје. Имаме и стручно предавање од доктор Адамова од клиника за ендокринологија од Скопје и сестра Ѓорговски. Тие ќе говорат на тема дијабет кај младата популација, што е можност и идните, нели, лекари и сестри, здравствени работници на оваа тема за понатака да подразмислат. Ученици од здравствената струка во Средното училиште Наце Буѓони пред присутните говореа на темата храната како лек и во здраво тело, здрав дух. Хроничните болести, како што се дијабетесот, срцевите заболувања и ракот, се главни здравствени проблеми ширум светот. Додека генетиката и факторите на животниот стил играат улога во развојот на овие заболувања, своја значајна улога има и храната. Истражувањата покажале дека конзумирање на храна која што е богата со овоше, зеленчук, протеини и здрави масти може да помогнат во спречување и лекување на одредени хронични заболувања. Оваа храна му обезбедува на телото хранливи материи што му се потребни за правилно функционирање, а исто така може и да помогне во намалување на воспалението, кој е клучен двигател на многу хронични заболувања. Светски ден на здравјето е ден посветен на подигање на свеста за здравјето на луѓето ширум светот, кој се одбележува на 7 април секоја година под покровителство на Светската здравствена организација. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола на територијата на Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 210 возачи. Од нив 22 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 9 возила се движеле со брзина над 70 км на час повеќе од пропишаната брзина. При тоа 103 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 107 надвор од населено место, соопшти МВР. Во продолжение преглед и на вестите од Македонија. Лидерска средба кај председателот Стево Пендаровски ќе има ако има согласност од сите лидери. Ова го посочи шефот на државата пред новинарите прашан дали ќе ги викне председателот на СДСМ Димитар Ковачевски и председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски на разговори за уставните промени. Во принцип, лидерските средби секогаш сум ги организирала кој има согласност од двете претпоставени страни, трите претпоставени страни. До овој момент за хрватскиот предлог нема согласност од другите претпоставени страни, вели Пендаровски. Претходно премиерот Димитар Ковачевски го одби предлогот на лидерот на опозицијската ВМРО ДПМН Мицкоски кој понуди да се сретнат на лидерска средба или телевизиски дуел. Според Ковачевски, лидерска средба не треба да има оти ставовите се познати. За ТВ дебата изречно одби. Додаде дека дебата за уставни измени не се води во медиуми. Работна група од повеќе институции до крајот на следниот месец треба да подготви законско решение со кое ќе се поедностават процедурите и ќе се отстранат пречките за фармите за аплицирање за средства од ИПА и ИПАРД програмите и за кредити кај банките. На јавна дебата денеска се анализираа можните решенија за легализација, пренамена и упростување на постапката за добивање дозволи за градба на објекти за примарна обработка на земјоделски производи во и надвор од населено место, на што беше укажувано изминатиот
период. Целта, како што рече министерот за земјоделство Љупчо Николовски, е да се зголеми искористеноста на ИПАРД фондовите од сточарите, односно да се овозможи поголем број проекти со ИПАРД 3. Тој потсети дека земјоделците кои се занимаваат со примарно земјоделство со децении наназад се соочуваат со проблеми при градење, пренамена и легализација на придружните објекти на фармите поради постојните законски решенија. Министерството за труд и социјална политика информира дека денеска започна исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за месец март 2023 година. Корисниците на парични права кои што поседуваат дебитна картичка ќе може да подигнат готовина на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински плаќања во продажната мрежа или преку електронско и мобилно банкарство од денеска. Со цел да се избегне метеж прети во банките при исплата на правата, за корисниците кои што не користат картички, исплатата ќе се спроведе во 2 групи во сите отворени филијали и експозитури на банките, согласно со утврдениот распоред по азбучен ред според првата буква од презимето. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно со максимална дневна температура која се искачи до 7 степен и минимална утринска која беше 1 степен под нулата. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со температура која ќе се движи во интервал од 1 до 12 степени Целзиусови. Со најновите информации од градот повторно се гледаме утре во дневникот во 18 часот. Имајте пријатна вечер.